Уставен тргна кон укинување или поништување на методологијата според која беше спроведен последниот попис. Ние очекуваме дека методологијата ќе биде поништена и резултатите од пописот остануваат онака како што се првобитни, без категоризација. Во суштина сака да каже дека треба да ги вклучиме и нерезидентните жители во категоријата резидентно, тогаш ќе треба сите да ги вклучиме. Реакции за препораката од Антикорупциска за допрецизирање во Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Ме изненадува и ме загрижува што насока за ограничување на пристап до целокупна документација доаѓа како препорака од Државната комисија за спречување на корупција. По изјавите на еврокомесарката Марта Кос дека Црна Гора и Албанија до 2029 ќе бидат подготвени за членство во ЕУ. I think there's a strategic opening for North Macedonia. It could still join those two. Треба ли да се укине Фондот за иновации и технолошки развој, како што заклучи владата? Беа доделувани средства за иновации во правење на пица, 240.000 евра за биоразградливи хулахопки.